Во шумскиот предел над туристичката населба Сончев брег, бугарската полиција вчера го пронајде безживотното тело на македонски државјанин, кој брутално до смрт бил избоден со остар колец. Осомничен за убиството е 14-годишниот Михаил од Несебар, кој во моментов се наоѓа во притвор. Тамошните надлежни институции велат дека убиениот е 49-годишниот Игор Николовски од Македонија, кој со години живеел и работел во Бугарија. Хронологијата е следната. Полицијата почнала со акции, испрашувала сведоци, гледала снимки од видеокамерите, откривајќи дека Игор се движел со малолетникот. Кривичните истражители веднаш утврдиле дека се работи за 14-годишниот Михаил. Го однеле на распит во полициската станица Несебар и додека разговарале со него добиле порака за пронајденото тело. Веднаш била формирана група, се преземаат процеси и истражни дејствија за утврдување на вмешаност на малолетникот. Во текот на овие дејствија, утврдено е дека тој е сторителот. Според бугарската полиција, убиството се случило уште во саботата, а малолетникот го затрупал телото со дрвени даски во обид да го прикрие делото. Иако точните причини за убиството сѐ уште не се утврдени, бугарската полиција вели дека едно од сценаријата е грабеж. Осомничениот Михаил, откако го убил, му го одзел телефонот и 1800 лева. Тој бил проблематичен и имал криминално досие. Против него се водат и други предистражни постапки за разбојништво и кражба. Од тамошното обвинителство велат дека ако биде осуден, му се заканува затворска казна од 5 години поради тоа што е малолетен. Делото беше възложено на Уапсениот е обвинет по член 115, меѓутоа, поради неговата возраст, максималната казна што може да ја добие е до 5 години затвор. Но доколку обвинението се преквалификува во убиство за себична корист, казната може да биде и поголема. Од Македонското министерство за надворешни работи само неколку реда соопштение во кое ја потврдуваат големата трагедија. Според првични информации кои Амбасадата на Република Македонија во Република Бугарија ги доби од надлежните институции на Република Бугарија, во текот на вчерашниот ден во Бугарија е пронајдено безживотно тело на 49-годишниот И.Н., државјанин на Република Македонија. Оттаму додаваат дека нашата амбасада во Софија продолжува да биде во редовна комуникација со надлежните органи во Бугарија. Според досегашните информации, Михаил и Игор претходно не се познавале. Игор пристигнал во Сончев брег два дена пред убиството, а во Бугарија работел сезонски.